Откази им се закануваат на 12.000 до 20.000 работници, алармираат од туристичкиот сектор. Се ке зависи од тоа дали ќе почнат со работа следниот месец. Овие компании ќе имаат огромни загуби кои се проценуваат на најмалку 250 милиони долари, а може да достигнат и до 80% од очекуваниот промет или енормни 400 милиони долари. Дури 67% од испитаниците на последната анкета на овој сектор го намалиле бројот на вработени поради кризата, а дури половина од фирмите имаат пат на приходи меѓу 80 и 100%. Според првото сценарио, во зависност од нивото на ефективност на економскиот одговор од страна на државата, односно поддршката во секторот, ќе бидат загубени помеѓу 2 и 12.000 работни места. Според второто сценарио, доколку трае до крајот на годината, што ќе значи без малку останување без економска активност во туристичката дејност, во зависност од нивото на економскиот одговор, помеѓу 4 и 20.000 работни места би изгаснале во туризмот. Помошто државата не може да им помогне многу, доволна била да застанат на нозе, но ни оддалеку целосно не ги покрива загубите. Телефоните се којдневно звонат, масовно се откажуваат аранжмани до крајот на годината. Сите резервации им се откажени до крајот на наредниот месец. Неопходна им е помошта да ги задржат луѓето на работа. Бараат владата да продолжи со мерката исплата на 14.500 поработник и наредниот месец. Јуни треба да биде вклучен во оваа поддршка, бидејќи беше заборавен предходно март, односно прескокнат. А март беше месецот во кој што беше веќе нарушена ликвидноста на компаниите. Доколку е влезено веќе во поддршка, највисоките ставки кои што ги предвидува оваа студија веќе се реализираат или се најавени. Од туристичко-гостителскиот сектор бараат и олеснување на условите за аплицирање, како и ослободување или замрзнување на сите општински давачки и даноци за овој сектор. Ако COVID-19 кризата не заврши, за половина од испитаниците ќе бидат потребни повеќе од 12 месеци по завршувањето на кризата за да може да се вратат на вообичаеното ниво на работење. Велат, големите профити од лани ќе бидат достижни најрано во 2023-та, а најдосна до 2027-та година.